Ajde, zatvori si da mogu. Добре дојдовте, мајстори. Добре дојде на сите. Драго ми е што те гледам добар. Добре дојдовте, добри пријатели. О, стар другар. Лицето ти обраснало откако не сум те видел. Зар дојде да ми пуштиш и мене брада во Данска? Што? Мојата млада дама и господја. Жими вас, вашето господство му се приближило на небото за една штикла откако ве видов последниот пат. Дај Боже гласот да не ви прсне како скршена жултица што повеќе не врви. Господа, добре дојде на сите. Туку, како француските соколари што летаат на се живо, дајте веднаш да чуеме некој монолог. Ајде, изрецитирај ми нешто гурманско. Дај ми некој страстен монолог. Еднаш те чув како нешто декламираш, но тоа не се играше. Или ако беше поставено, немаше повеќе од една представа. Затоа се сеќавам, пиесата немаше баш милионска публика. Беше како кавијар за простата маса. Но како што ја примев јас, а и другите, чиј суд го надминува мојот, тоа беше одлична драма, со добро распоредени сцени, напишана со исто толку мерка, како и умешност. Мене посебно ми се допадна еден монолог. Расказот на Енеј пред Титона. Особено таму некаде кога тој зборува за убиството на Приам. Ако ти е уште живо во сеќавањето, почни со овој стих. Чекај. Свирепиот пир, ко хиркански звер. Не беше така. Но почнува со пир. Свирепиот пир, чие оружје, ко целта негова прилегаше на ноќе, во коњот слогобен кога се скри, го скашка тоа страшно црнило. Тој сега со потемни знаменија, од глава до петици со црвило, салсиот грозно изнамачкан со крвта што од мајки. Татковци, синови и ќерки се засили стести на улиците во пламен, со тирански проклецјај што го водат кон колежот на кралот. Во бес и оган, слепен, запечен со крв, со очи како алем камен, пир пеколниот го бара стариот и велик Приам. Сега продолжи ти. Камо да се стопи тоа гнасно и прегнасно месо. Да окопни, па да се претвори во роса. Ио, да немаше бар закон вечниот против самоубиството. Боже, Боже, о, колку заморни, блантави, плитки и безкорисни изгледаат сите нешта на овој свет. Плуј врз него, плуј! Неплевена градина е тој до семето, обрасната во бурјан буен густ. Зар дотаму да дојде? Мртов пред 2 месеци. Не 2 дури, не 2. Крал толку одличен кој беше Аполон за овој сатир, со љубов толку полн кон мајка ми што ни ветер небесен не би пуштил да ја го груби лицето. О небо и земја! Зар морам да се сеќавам? Па таа беше страстната за него и хранејќи се од него незината глад вез ден растеше. Па сепак не мина ни месеца да не мислам на тоа. Слабост. Ти се викаш жена. Ни еден месец.
Или пред дури да изветвати чевлите со кои го следеше татковото тело, кон ниоба сета солзи и таа, да таа, Боже па и звер без разум би желал подолго. И таа се мажи за стрико ми. За брат на татко ми. На татко ми сличен кој ја што сум на Херку. За 1 месец. Пред солта од солзите најнечесни да престане да ги пече подоените очи, се омажи. За таква лоша брзина и спретност да скокне во постела родоскверна. Не. Тоа не може да испадне на добро. Но пукни срце. Јас морам да си го држам јазикот. Со Бога напред. Сега сум сам. Каков подлец, низок роб сум јас. Чудовишно, зар не е што тој актер овде во една драма, во еден сон од страст, се натера себе си во фантазија до таа мера што ликот му пребледе, му навреа солзи, му се смати видот, го скрши гласот и целиот свој лик го сообрази со својата фантазија. И сето тоа се за ништо, зарем не? Да, за Хекуба. Но што му е нему Хекуба и што е на Хекуба, тој па за неа да плаче? Што би сторил тој да го има мотивот и поводот за страст, што јас го имам? Би ја натопил сцената со солзи. Би им раскинал уши на гледачите со грозен монолог. Виновникот би полудел, невиниот би штукнал, неукиот би збудалил и би сразил сосем и уво и око. А јас, малодушен и тап вокалтач мамко, замаен, неосетлив за својот долг и не велам ни збор, ни за кралот, не, кој доби круна, кралица и живот скап со дело проклето. Се плашам, зар? Кој ме вика подлец, ме чука по глава, ми скубе брада и в лице ми ја дува, ме штипе за нос, ме колка со лаги до гушење, кој го прави тоа? О, рани Божји, треба се да поднесем бидејќи гукам како гула, па немам ни жолчка гнетот да се го сгорчам. Та попрвин би ги сгоил сите стрвојади со мршава на роб. Ти крвав, корав, злосторник без совест. Ти блуден предавник и гад родоскверен! На одмазда! Но какво магаре сум јас? Зар смелост е што јас, ко син на татко мил и убиен, на одмаз да однебо и од пекол спотнат, ко курва срце зборови да истурам и како ороспија да колнам? Зар ждребе? Плукам јас на тоа. Растреси се ти, мозоку! Аха. Сум чул за кривците на представа да седат, па од самата уметност на сцената да бидат толку стресени во душа што веднаш да ги откријат злоделата. Убиството и да нема јазик и прозбори со орган почуден. Ке им кажам веднаш на актериве пред Чичко ми да играат нешто ко убиството на мојот татко. Ке внимавам на неговиот поглед, ке го пронижам до живец, па се ако се штрекне, ке знам што да правам. Духот што го видов може би е ѓавол. А тој има моќ да се преправа во образ допадлив, да. И може би со мојата меланхолија и слабост, а тој ги демне токму тие души. Ме мами тој за да ме проколне. Ке имам подсврсти бар причини од ова. Представата ќе биде замка за кралската совест да проголта мамка. Да бидеш
Или да не бидеш? Прашање е сега. Дал поблагородно за духот е да издржиш пред праките и стрелите на бесната судбина? Или оружје да кренеш против море неволи за во борба со нив да им ставиш крај? Да умреш. Да заспиеш и ништо повеќе. Спиејќи да кажеш: крај му ставив на срцеболот. На безброј потреси од животот што ова тело ги наследило. Скончило е тоа што усрдно го пожелиш. Да умреш спиејќи. Да спиеш. Може би и да сониш. Да. Да, тука е сопката. Зашто во тоа спиење по смртта со ништата што би можеле да дојдат, штом веќе сме го сметнале од себе смртниот метеж, мора да не сопнат. Ете го обзирот за кој што толку беди трпиме. Кој инаку би го поднел подбивот и камшикот од времето. Злата од угнетувач, навредите од гордите, маките од презрената љубов, бавноста на законот, безочноста на власта, колоците што заслугата ги прима стрпливо од безвредни, сам. Кога можеш мир да најдеш со гола кама. Кој би носел товар со брефтање и пот на тежок живот. Да не буни стравот од нештото по смртта. Таа земја неоткриена од која не се вратил уште ни еден патник. Тоа нас не тера да спремно си ги носиме сите овие зла. А не да лутаме по други нам непознати. И така свесноста кукавици не прави сите нас. Вродената боја на одлучност побледува од болни брчки мисли, а потватот од устрем највисок за миг се спушта стрмно губејќи висина и паѓа во бездејствие. Но мир, убавата Офелија, о нимфо, во твоите молитви спомни ми ги сите гревови. Поварал ли некој вака жена? Освоил ли некој вака жена? Ке ја земам, но долго не ке ја држам. Јас мажот и свекорот ги убив. Во часот препон со омраз ја сретив, со клетви на уста, со солзи во очи пред жртвата крвава на омразот мој и се против мене беше. Господ, совеста, пријател немав да ме подкрепи, освен ѓаволот лично и лицемеријето моје, а сепак ја освоив. Се за ништо. Зарем принцот храбар веќе го заборави? Мажи Едвард кого пред 3 месеци во лутина кај Тјуксбери го убив. Поубав и посмел витез што Бог во миг на штедрост го создаде. Млад, мудар, доблесен од крв кралска во светот чирен не ке се роди. А таа сепак на мене погледот го фрли.
На мене, што цветот на принцот го свенав и вдовица в постела ја направив. На мене, што ни четвртот Едвард не вредам. На мене грд и алипен. Војводството за паричка го давам, што вака лошо сум се поценувал. Па тажи ми Господ маж во мене гледа. Маж привлечен и допатлив. Огледало ќе купам. Ќе порачам 20 мајстори алишта на љубави да ми сошијат. Бидејќи сам сум за издршка, со мал трошок ќе се одржам. Но првим пријателом в гроб ќе го сместам, а потоа кај Ана се враќам липајки. Свети ми сонце личен да се гледам. Сенка во гледало јас да си следам. Каде ми е злочинот? До небеса тој смрди и носи клетва најдревна на братоубиство. И колку страстно и да сакам, јас не можам да се молам. Од желбата гревот мој е појак. Па како човек, кон двојно дело свртен се двоумам што да почнам прво и не правам ни едно ни друго. Што ако ракава, проколната од крвта братска, стана подебела од кога и да е? Зар нема ли небото милосрдно ни толку дожд за да ја побели ко снег? Што ќе ти е милост што не гледа во очи на злочинот? И нема ли молитвата мог двојна да патни предскаже пред паѓање, а штом сме паднати да даде прошка? Да кренам поглед? Вината ми е помината, но со каква молитва да почнам? Прости ми за подло убиство. Но тоа не оди. Бидејќи јас се уште го уживам се она за кое убив. Круна, кралица и власт раскошна. Зар може некому да му се прости, а се да се задржи од својот злочин? Во расипаните текови на светот, злосторната ни рака со злато може да се искупи од правдата, а често гледаме со пленот злосторен да се подкупи и самиот закон. Ама така не е горе. Таму нема мрдање и делото се гледа во права боја, а ние мораме пред лицето и образот на гревот наш да посведочиме. Па тогаш, што останува? Да пробам што може и што не може со кајање? Но што може кога не можам ни да се покаја? Очај, огради црни како смрт, од душа сплеткана се бориш да летнеш, а уште поиќе се заплеткуваш. На помош, ангели! Та барем пробајте! Тврдоглави колена и срце, свиткајте ги жиците од челик, смекнете се ко тетивиот бебе што туку родено. Се може уште да се подобри. Се може уште да се подобри. Се може уште да се подобри. Колку сите прилики се против мене, што тапата ми одмазда ја мамусет.
Та што е човекот, што му главна добивка му е храната и сонот? Салскот и ништо друго? Секако, тој што нас не создал со толков расудок да гледаме напред и назад, не ни дал мок таква на Бога сличен разум да мувлоса во нас неползуван. Дал заборав животинскето? Или некој плашлив обзир што мислам проопширно за последиците? Со 1/4 на мудроста, а 3 дела кукавички јас? Не знам. Зошто живеам? Да велам сал, тоа треба да се стори? Кога имам и причина, и волја, сила, средства тоа да го сторам, ме будрат примери ко земја огромни. Сведок е војскава од толкав број и порив под водство на еден млад и отмен принц чиј дух, вознесен со божанска амбиција, се плази на невидливиот исход. Изложувајќи се несигурно тој на се што смеат смртта, опасноста и среќата, па дури и за лушпа од јајце. Вистинската величина е да не се буниш без голема причина, но биди велик и за сламка кога фаќаш кавга штом честа е на коцка. Кај сум тогаш јас? Кај сум јас што имам татко убиен, мајка обесчестена, со сите потици на разумот и крвта, а сепак спијам. А еве, за собствен срам ја гледам војскава од 20.000 луѓе, што за илузија, за кеф и слава кон гробот одат во постела, борејќи се за место што не може ни за бој да ги смести, што ни гроб ни јама општа не може да биде за сите паднати. О, мисло, реди дела крвави, ил ништо не вреди. Погледај слика. И она. Портрети се на двајца браќа тоа. Види му е милоста на ова чело. Со кадри на Аполон. Со веги како Јупитер. Со око на закана и заповед. А става како гласникот Меркур кацнат на врв што небото го целива. Со склади спој врз кој по еден печат удрил секој бог, давајќи му на светот залог свој за човекот. Ете што беше машти. А гледај ваму што следува. Овој ти е мажот сегашен ко клас главносан што братот свој го столчи. Зар немаш очи? И не вели дека од љубов. Зашто на твоја возраст крвта веќе си го тлее жарот. Го покорува и чека суд. А кој ли расудок би спаднал од она на ова? Сетило ти имаш секако. Или инаку не ќе можеш да сеќаваш. Но секако сетилото ти се фатило зашто и лудоста не би сгрешила, ни сетилото би станало роб, а сепак би задржала бар трошка од твојот разум, за да послужи во ваква разлика. Кој ѓавол се те намами на ваква лажна среќа од слепец? Ни окото без осет, ни осетот без вид, ни сакат, ни глув, ни слеп, ни мирисот без се, ни болниот дел на едно сетило не би можел да поштукне баш толку. О, очи срам, каде ви е пердето? О, пекол бунтовен! Што можеш бунт да кренеш во коските на Господјава за младоста во пламен? Дај доблеса да биде како восок што се топи во оганот свој собствен. Дај нека го снема срамот штом жарта влече се. Па дури мразот толку силно гори.
а разумот го води страста. Друг конь дайте ми! Рани ръчете ми! Милост, Исусе! Тивко, сонувам. Светлото е сино, полнок е црно. Ладни тръпки по телото ми лазят. О, совест куковна, колко ме мачиш! От що се плашам? От себе! Друг нема. Ричард го сака Ричард. Да, јас сум јас. Има ли убијац овде? Не! Да! Има. Јас. Бегај! Зарад себе. Знам зашто не се одмаздувам, зар сам на себе. Се сакам. За делата грозни што сум ги сторил, попрво би рекол дека се мразам. Се пак лажам. Глупчо! Арно за себе зборувај, глупчо! Својст илјада јазици има. И секој јазик приказна ми кажува, и секоја приказна кажува, сум подлец! Кривоклетство. Кривоклетство најлошо, убиство најстрашно! Сите дело со ред во Сурија на судот дерат, виновен е! Виновен! Учен сум. Никој жив не ме сака, ако умрам, никој жив не ке ме жали, а зошто? Зошто кога јас во себе за себе милост не наоѓам? Чином, душите на сите што ги убив, би дојдоа во шатор со закана дека одмаз да врз главата на Ричард ќе падне. Цело царство давам за еден конј.